Vraќајќи се назад од аеродром, со сестра ми кон нашиот дом, среќни со музика на CD-ром, а дома пречек ногалом. Жена ми на шетање била и ја скршила ногата од свила. Каква ли ке беше таа сила да повреди мома само вила. Таа спремна повредата ја прими, што беше пред неколку зими. Околу неа сите сега фини, секој прашува што да чини. Веднаш се почна со витамини и на нога носи чизма со шини. Во незгода се најдов малку и јас перални пуштам под јака газ. Дознав каде се сите чаши и лупки, дури знам и за прашоци, капсули и купки. На почеток малку панично и стресно, ама ситуацијата се прифати лесно. Сепак судбината не стави во уште потесно, ни прави тестови да си кажеме честно. После една недела точно и мајка ми паѓа бочно, јак пад врз десната рака, не снајде сите уште една мака. Чекавме резултати од снимка, надевајки се дека ке за свинка, ама и тука добитни дупла среќа, ортопедски помагала цела вреќа. Мора сега јас многу да се пазам, убаво да гледам каде газам, на ризични места дури и лазам. Мора да се чувам за да ги мазам. Дома сме костозглобно одделение, сокршено 2/3 од цело население. Се ученици со намалено поведение. Ама која од која женска појака ке помине секоја нога и рака, и во иднина да се пази се сака. Ама која од која женска појака ке помине секоја нога